Инвестирање на дел од приходите е една од најмудрите одлуки кои може да ги донесеме во нашиот живот. Тоа можеби звучи како тешко остварлив процес, но еднаш откако ќе се започне, лесно се воочува дека тоа е всушност доста едноставно и забавно. Сѐ што треба да направите е да ги следите следниве совети. Започнете со редовно инвестирање. Клучен дел од инвестирањето е да се сфати како редовна навика. Дали некогаш сте го слушнале советот „Платете се прво себе си“? Пред да почнеме со подмирувањето на месечните трошоци како струја, вода, храна, облека, одреден дел од приходите треба да ги одвоиме за иднината, соништата и сигурноста на нас и нашите најблиски. Наједноставниот начин да се постигне ова е преку следново правило на палецот. Минимум 10% од приходите наменете ги за штедење и инвестирање. Ова најлесно се остварува со помош на програмираните уплати, каде што на почетокот на секој месец автоматски дел од нашиот приход си се инвестира. Предноста на ова е што ја избегнуваме дилемата во нашиот ум дали овој месец да издвојам пари или сите да си ги потрошам. Не трошете повеќе од тоа што заработувате. Инвестирањето дозволува да заработуваме од нашите пари, додека позајмувањето само ни ги зголемува трошоците. Секогаш трошете помалку од тоа што заработувате, во спротивно, целиот ваш живот ќе зависите исклучиво од платата која ја заработувате. Исполнете го животот со убави спомени и незаборавни моменти. Успех на нашите деца остварен преку квалитетно образование, реновирање на нашиот дом, купување на стан или автомобил, одење на луксузен одмор и така натаму, се работи кои животот ни го исполнуваат со убави и незаборавни спомени. Иако овие работи речиси сите ги посакуваат и заслужуваат, ретко кој вложува напор за нивно остварување. Исто како што за постигнување на успех во кариерата е потребно жртвување на слободното време за едукација и надградување, така и акумулирањето на пари потребни за искусување на тие моменти се остварува единствено преку скратување на трошоците, кои единствено ни носат краткотрајно задоволство. Поставете си ваши цели за инвестирање. Успешните инвеститори си поставуваат цели и прецизен план, според кој ќе инвестираат, а потоа инвестираат по тој план без отстапки. Бидете и вие успешен инвеститор и направете го истото. За информации како да почнете да инвестирате во инвестициски фондови и за нивните карактеристики, јавете се на бројот 02 3100 535 или оставете ги вашите контакт информации со цел да ве побараме ние.